Во организација на Спортско-рекреативниот риболовен клуб Крап од Радовиш, на езерото Мантово во неделата се одржа третиот по ред куп натпревар во спортски риболов, дисциплина ловење на риба со пливка. Согласно програмата, натпреварот започна во 7 часот, а на истиот учествуваа од поканетите 21, 16 екипи од риболовните клубови од Македонија, Република Србија и Бугарија. Покрај риболовците учесници, натпреварот го следеа претставници од Риболовната федерација на Македонија, како и поканети гости од општините Радовиш и Конче, меѓу кои и градоначалникот на општина Конче Стојан Лазарев. Прво сакам да ви посакам добре дојдевте на третиот по ред наш куп натпревар на Спортско-рекреативниот риболовен клуб Крап од Радовиш. Веќе втора година го правиме еден вид како интернационален натпревар со екипи покрај од Македонија и од Бугарија и Србија оваа година. Чест ми е што сте денеска мои гости. Значи, сите ја знаеме стазата, сите сме биле на Мантово и ви посакувам пријатен престој, добар улов и нека е бистро денес. Ги поздравувам сите спортисти денеска, односно рибари кои што се тука присутни. Сигурен сум дека во наредниот период за вас ќе има само напредни, односно позитивни моменти, бидејќи ќе направиме максимум да спортскиот риболов навистина заживее онака како што треба, бидејќи сведоци сме дека изминатиот период имаше еден вакуум кога вие спортистите бевте, можеби посебно рибарите, во најнепогодна позиција, значи ќе направиме максимално и ние, и јас како градоначалник и нашето друштво, меѓутоа и сите граѓански да делуваме да, значи, спортскиот риболов стане еден начин на една максимална добра работа. Ви посакувам на сите пријатен ден во нашата општина, добар улов и бистро нека биде денешниот ден. Да. Како претседател на Ловно-риболовно друштво Студенец од Конче, денеска навистина ми е чест што ете, ние како идни концесионери имаме, се одржува на езерото Мантово еден таков натпревар од, се разбира, од пошироки рамки, бидејќи има, рекоа дека има натпреварувачи и од Србија и од Бугарија. Тоа навистина за мене е голема чест и голем предизвик да во иднина го збогатам овој рибен фонд, односно да спортско-рекреативните риболовци имат секогаш успешен ден. По завршувањето на натпреварот беа прогласени најдобрите натпреварувачи во поединечна и во екипна конкуренција. Церемонијата се одржа во ресторан Шампион, каде присуствуваше и градоначалникот на општина Радовиш Роберт Велков, кој ги додели и медалите на најдобрите. Јас во оваа прилика сакам да му честитам прво на претседателот за добрата организација, а секако најмногу на сите вас кои што денеска сте тука, заедно на овој по трет пат организиран турнир во риболов во Република Македонија. Да упатам благодарност на сите оние кои што доаѓаат по трет пат, меѓутоа и на оние кои што доаѓаат и по прв пат и да бидат стално присутни во нашиот град, односно во нашиот микрорегион, односно општина Конче, општина Радовиш. Секако дека би сакал најмногу да им честитам на оние кои што го добиваат првото место, второто, третото и така натаму. Меѓутоа, најмногу за учеството кое што денеска го имате вие навистина забележано. Временските услови и прилики можеби не одеа во прилог на овој спорт, меѓутоа сепак доволно е ентузијазмот кој што го искажавте сите вие према спортот, а посебно према тоа што значи дружење неформално и во овој вториот дел кој што секако, нели, ќе остане во сеќавање. Уште еднаш ви благодарам, ви честитам, ви посакувам се најубаво на личен план и на професионален план, многу среќа, здравје во иднина. Благодарам. Најдобро пласирана екипа беше Најс од Ниш, Србија, втори беа Пчиња од Куманово, а на трето место се пласираа натпреварувачите на ДОЕМ од Крива Паланка. Во поединечна конкуренција, сите три места ги освоија натпреварувачите од риболовниот клуб Најс од Ниш, и тоа: првото место го освои Ѓорѓевиќ Предраг, второто место го освои Цветковиќ Драгољуб, а третото место му припадна на Златковиќ Радомир. Да, од оваа година нашиот клуб доделува една плакета Златен краб, затоа оваа година имаме подготвено пет плакети за нашите поддржувачи. Можам да кажам дека како поддржувач ни се јавува општина Конче, но бидејќи градоначалникот ни беше сабајле на езеро, не можеше да присуствува. Го повикувам претседателот на ЛРД Студенец. Ќе му ја пренесете. А исто така имам едно благодарност до Ловно-риболовното друштво Студенец и до претседателот да се сеќаваат на денешниот ден. Плакета Златен краб имам обезбедено за рудникот Бучим, но бидејќи заменик директорот не е во можност да дојде, накнадно ќе му биде дадена. Плакета Златен краб за општина Радовиш, Советот на општина Радовиш, исто така, градоначалникот ќе ја подигне и ќе ја предаде на Советот, но исто така лично за градоначалникот на општина Радовиш, бидејќи не поддржува цело време од нашето формирање пред 3,5 години. Голема благодарност до Македонската риболовна федерација. Има поддршка од наша страна, од нивна страна, еден златен краб Радовиш. И специјално за денешниот ден, еден скромен сувенир за нашиот технички секретар на нашата федерација, Миодраг Пешич, кој денеска беше со нас.